Универзитетот Гоце Делчев во Штип денеска одбележува 30 години од постењето на Erasmus Plus програмата, а воено ова е и светска и европска недела на младите кои што се обележува ни секаде во Европа. Па затоа денеска ние организираме отворен ден на Erasmus Plus програмата, каде што заедно со досегашните студенти и студентите кои ќе ги заминат преку оваа програма, да сакаме да ја презентираме пред нашите ини студенти, да ја доближиме оваа програма и воено да ги споделиме сите корисни информации кои што ги нуди Европската комисија, а се наменети за младите. Па затоа денеска се поделени младите во две групи, значи млади кои што може да заминат на Бомилнос во европските универзитети и млади кои што ги може да заминат на UT Exchange или европски волонтерски сервис кој што е понуден, а за сите информации можат младите да ги пронајдат на веб страната на Европската комисија, како и на веб страната на нашиот универзитет. Десетот Гоце Делчев во Штип веќе 5 години успешно ја реализира ова програма. Повише од 150 студенти се заминати во европските универзитети кои што, со кои што ние имаме склучен договор, а моментално спремаме значи нови 40 договори каде што студентите од септември ќе можат да заминат таму. Исто така би сакала да ја напоменам новата бројка која што еве ние како универзитет успеавме да ја склучиме во преходниот период. Имаме значи нови 100 договори и тоа се нови 100 партнерски универзитети со кои што во иднина ние ќе можеме да работиме и во иднина ќе можеме да остваруваме не само младински размени и студии, туку и успешни проекти со кои што еве како универзитет ние можеме да се попалиме, бидејќи моментално работиме 4 Erasmus Plus проекти на кои што ние сме организатор институција и 2 проекти од кои што еден проект е директно аплициран во Европската комисија и ќе се реализира во наредните 2 години. Со тоа можам да кажам дека ова програма навистина е доста позната и доста успешно ја реализираме како универзитет. А се надевам дека во идниот период ќе заминат што е можно на поголема бројка на млади студенти од нашиот универзитет и ќе бидат дел од едно прекрасно искуство. Моментално само овој семестар има 9 студенти од Италија, Полска, Словачка, од Бугарија и од Романија, а вкупно околу 25 студенти во последните 2 години зборувам, значи биле овде во овој универзитет, а околу 40 професори годишно го посетуваат нашиот универзитет и одржуваат предавање на студентите преку оваа програма. Исто така ние значи посебно ќе се заложиме во иднина ова програма да доближиме до странските студенти и ова бројка значи од 20 студенти да се зголими околу 40 студенти на пример за 2 години и се надевам дека и тие студенти ќе можат еве да препознаат својата значи иднина можам да кажам за еден семестар на нашиот универзитет и ќе можат да се дружат заедно со студентите кои што веќе биле тука и кои што се заминати на Erasmus Plus. Значи, јас сум Златка Митревска, студент на факултетот за информатика. Во трета година од моите студии заминав на Erasmus Plus во Љубљана во Словенија. За мене Erasmus Plus представува огромно искуство. Пред се практичниот дел од наставата, а секако и теоретскиот дел и запознавањето со информатичките технологии. Им препорачувам на сите студенти на заминат на Erasmus Plus, бидејќи едно огромно искуство и се надевам дека и наредните студенти ќе имаат вакви искуства како нас и дека ќе може да ги споделат со студентите кои допрво ќе се запишуваат на факултетот за информатика па и на универзитетот Гоце Делчев. Младинските размени се дел од Erasmus Plus организацијата, односно од програмата која што ги подржува таквите размени. Совет на младина општина Штип има во минатото учествувано и организирано младинска размена овде во Штип. Во текот на летото Советот на младина општина Штип ќе учествува во организацијата, а при тоа ќе биде партнер тело организација во младинска размена во Финска, во која што ќе има 4 партнери кои што ќе учествуваат од Република Македонија, од Финска, Шпанија и од Романија. Целта и намената за младинската размена, односно тематиката на истата е преживување во дивина и запознавање со животната околина, учење на техники како истата да се зачува и кои се најдобрите начини да се преживее во самата дивина.